продолжуваат активностите од проектот Штип без скал. Денес на терен се асфалтирани неколку улици во Штипската населба Балканска. Градоначалникот на Општина Штип Иван Јорданов посочи дека финансиската рамка изнесува 1,6 милиони динари, пари од буџетот на Општина Штип. Додава дека во периодот кој следи во населба Балканска ќе се започне со реализација на парк со детски реквизити. Во рамки на проектот Штип без скал продолжуваме со асфалтирање на улици кои што никогаш досега не биле асфалтирани. Денес сме во населба Балканска. Овде неколку пристапни улици ќе бидат изасфалтирани во вкупна вредност од 1,6 милиони денари од буџетот на Општина Штип. За истата населба, по завршувањето со овие активности, се предвидува и еден парк со детски реквизити како потреба на овдешното население. Во наредниот период ќе се работи на асфалтирање на улици во населба Караарман, во село Трагоево и во село Долани. По однос на проектот Штип без скал, веќе во наредните денови, во текот на утрешниот ден ќе се навлезе со асфалтирање на улици во населба Караорман, во село Драгоево, во село Долани, кои што се предвидени за асфалтирање, и секако тековните активности кои што се превземаат во неколку населби од нашиот град, а се во насока на уредување и нормално урбанизирање на населбите на територија на Општина Штип. Сите активности кои се превземаат за реализација се во насока на уредување и урбанизирање на населбите во Општина Штип.